Американскиот претседател Доналд Трамп ја обвини Русија дека ѝ помага на Северна Кореја за да ги избегне меѓународните економски санкции. Во интервју за агенцијата Reuters во Белата куќа, Трамп оцени дека Русија воопшто не помага во врска со Северна Кореја. Од друга страна, како што додаде, Кина ја повлекла нејзината помош за Северна Кореја. Трамп ги пофали активностите на кинескиот претседател Си Џинпинг, велејќи дека Пекинг прави многу за да помогне во зауздувањето на Пјонгјанг. Сепак, тој дополни дека Кина би можела да стори повеќе. Претседателот Трамп оцени дека Северна Кореја со секој ден се доближува до тоа да може да испрати проектили на територијата на Соединетите држави и затоа треба да се унапредат американските системи за ракетна одбрана. Трамп повтори дека е подготвен да разговара со севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун, но со забелешка дека не е сигурно оти тоа ќе доведе до нешто значајно. Во исто време, во говорот на Универзитетот Стенфорд во Калифорнија, американскиот државен секретар Рекс Тилерсон исто така ја пофали Кина за нејзиниот притисок врз Пјонгјанг. Според него, дел од американскиот пристап кон проблемот бил да им се помогне на кинезите да сватат дека треба да преземат одговорност за Северна Кореја. Тој додаде дека Вашингтон добива докази оти меѓународните санкции почнале да даваат резултати. So we're getting a lot of evidence that these sanctions are really starting to hurt. Тој притоа ја повтори изјавата на јужнокорејскиот претседател Мун Џеј Ин, дека санкциите придонесле за неодамнешната подготвеност на Северна Кореја да разговара со Јужна Кореја. Тилерсон изрази увереност дека притисокот на крајот ќе ја доведе Северна Кореја на преговарачката маса околу нејзините нуклеарни и ракетни програми.